да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на ангелски. Штом љубов немам, ќе бидам бакар што ѕвони или кимбал што ѕвечи. Да имам пророчки дар и да ги знам сите тајни, да ги имам сите знаења за сите работи, а и така силна вера што и планини да преместувам. Ако љубов немам, ништо не сум. И да го раздадам целиот свој имот, да позволам телото да ми изгори, штом љубов немам, ништо не ми користи. Љубовта е долготрпелива, полна со добрина. Љубовта не завидува. Љубовта не се превознесува, не се гордее, не прави што е непристојно, не бара свое, не се срди, не мисли зло, на неправда не се радува, а на вистина се радува. Се извинува, во се верува, на се се надева, се претрпува. Љубовта никогаш не престанува, а другото, ако се пророштва, ќе престанат, ако се јазици, ќе замолкнат, ако се знаења, ќе исчезнат. Богомилството представува духовно учење со дуалистички карактер. Почетоците на богомилството може да ги утврдиме во средината на 10-тиот век, кога богомилството се појавило на територијата на југозападна Македонија. Теофилакт Охридски запишал дека по смртта на Свети Климент во 916 година меѓу неговите паства се распространила зла ерес. Ваквото сведоштво упатува на богомилите, кои по Климентовата смрт действувале во југозападните области на Македонија, во делот кој се наоѓал под бугарска власт. Средината на 10-тиот век било време кога културната и духовната мобилизација во Македонија, меѓу другото, започнала да наоѓа израз и во прифаќањето на богомилското движење, како своевиден религиски отпор против бугарската власт и официјалната црква. Тоа сосема јасно се гледа од сведоштвото на презвитер Козма, кој во острата критика кон богомилите запишал: «Нивниот народ да не се покорува на нивните владетели, го презираат богатството, го мразат императорот, се подбиваат на нивните локални управници, ја обвинуваат аристократијата, ги сметаат оние кои работат за императорот како омразени од Бога и му наредуваат на секој слуга да не му служи на својот господар». Описот на Козма упатува на богомилството како на алтернативно религиско движење, кое содржало елементи на отпор против официјалните бугарски институции и сите форми на подчинетост. Главен проповедник и идеен творец на богомилството бил попот Богомил.
Каква била оваа личност која поседувала таква гениалност и способност да создаде учење, која за кратко време како тајно религиско движење ќе обезбеди широка поддршка во Македонија за подоцна да се прелее на Балканот и на делови во Европа? Попот Богомил, за кого се предпоставува дека доаѓа од село Ореше Велешко, најверојатно бил образован свештеник кој со оглед на актуелниот обштествен амбиент во средновековието пројавил реформаторски тенденции во однос на повеќе прашања од религиозен и од социјален карактер. Во богомилството се забележува евидентно влијание од постарите еретички искуства, какви што биле зороастризмот, манихејството, павликијанството и други филозофски концепти. Меѓутоа, по својата суштина, богомилството било оригинално учење. Богомилите во принцип биле приврзаници на умерениот дуализам, кој се темелел на библискиот мит за сатаната, со чие што отпадништво започнало постоењето на доброто и злото. Ова особено доаѓа до израз во Тајната книга, каде што се потенцира идејата дека со второто пришествие и со фрлањето на сатаната во пеколот ќе биде ставен крај на злото и ќе преовладува доброто. Спротивставеноста на богомилите кон официјалната црква и воопшто кон обштествениот поредок најмногу доаѓа до израз преку нивното оригинално толкување на воспоставените догми. Богомилите негувале антагонизам кон црквата во институционална смисла, која што според нивното убедување не ги почитувала принципите на вистинската ранохристијанска приказна. Богомилите верувале дека во сите свештени храмови живеат ѓаволи кои си се поделиле во согласност со својот ранг и сила. Впрочем, сатаната од старо време за себе го избрал најпознатиот храм во Ерусалим, наспроти Севишниот, кој не живеел во храмови создадени од раце, туку за своје живеалиште го имал небото. Фактот дека црквата е непотребна како институција, богомилите го наоѓале во Евангелието по Матеј, во кое што се вели: «А ти, кога се молиш, влези во својата одаја и затварајки ја вратата, помоли му се на својот отец». Со други зборови, богомилите инсистирале дека никаде во евангелските текстови не станува збор за било каква црковна зграда, во која би се изведувале молитвите и воопшто обредите. Според истиот принцип, богомилите ги толкувале и податоците во првото послание до коринтијаните, од апостол Павле, во кое се истакнува: «Не знаете ли дека сте храм Божи и Духот Божи живее во вас? Ако некој го разори Божиот храм, него Бог ќе го разори, зашто Божиот храм е свет, а тоа сте вие». Приврзаниците на богомилството ги оспорували и црковните служби, кои според нивното убедување представувале жртвопринесување на демони кои живеат во храмовите. Тие ја признавале единствено молитвата Отче наш и верувале дека Христос наредил да не се молат со ништо друго освен и само со Отче наш. Отче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лепот наш насушен, дај ни го денес. И прости ни ги долговите наши, како што им ги проштеваме и ние на нашите должници. И не не воведи во искушение, но избави не од лукавиот, зашто Твоја е царството и силата и славата во сите векови. Амин. Однесувањето на свештениците исто така било во фокусот на вниманието на богомилите. Според нивните морални критериуми, епископот треба да биде непорочен, маж на една жена, трезвен, чесен, мудар,
да ги сака тугинците, да поучува, да не пие, да не е пакосник, да биде кроток, да не е кавгаджија, сребролјубец, да биде добар домакин во својот дом. Но наспроти таквите убедувања, реалната состојба била сосема поинаква. Особено поради фактот што црковните авторитети, како припадници на еден привилегиран слој во општеството, ги занемариле фундаменталните христијански етички принципи. Тој проблем всушност го засегнал и презвитер Козма, жесток апологет на христијанството, кој во беседата против богомилите им се обратил на свештениците поучувајки ги. О, овчари на Божјите словесни овци, кои земате млеко и волно од стадото, а не се грижите за овците. Каков суд ќе дадеме пред Божјиот суд? Каков отчет ќе дадеме пред големиот овчар на овчарите, кој рекол преку устата на пророкот? Ако не го извлечеш оној кој паѓа во гревовниот род, крвта ќе ја побарам во твоите раце. Во таа смисла богомилите биле категорични. За постигнување духовно спасение и контакт со Бога не се потребни свештеници, туку индивидуалните молитви на поединецот. Негирањето на црквата се гледа и преку нивниот став за отфрлување на чинот крштевање со вода, како и причесната, која што била третирана како обична храна, потребна за биолошката екзистенција на луѓето. За богомилите, крстот како символ на официјалната христијанска религија го губел своето световно значење поради убедувањето дека тој представувал инструмент на кој што бил распнат и погубен Исус Христос. Тргнувајќи од идејата дека се што е материјално е творба од сатаната, богомилите били и против почитувањето на иконите кои ги третирале како злато и сребро создадено од човечки раце. Богомилите били и против светите мошти како извор на чуда, против верувањето во воскреснувањето на мртвите, како и против почитувањето на празниците за кои сметале дека немаат религиска подкрепа, туку тоа се само денови определени од луѓето. Во рамките на нивното учење, тие ја оспорувале и светоста на Богородица, третирајќи ја како обична жена, што не значи и дека не ја почитувале. Уште од самиот почеток на богомилството, евидентно е постоење на организиран живот во рамките на нивните општини. Тој бил под силно влијание на првобитното апостолско христијанство и тенденцијата за еднаквост меѓу луѓето. Па така богомилите биле поделени во три основни категории. И тоа: слушатели, верници и совршени. Од критиката на Константинополскиот патриарх Теофилакт од 10-тиот век против богомилите се дознава дека првите од нив се оние што проповедаат туги догми за црквата. Другите се оние што биле заблудени од првите и што се повеле по нив не поради порочност, туку поради својата простота и глупавост. И приврзаниците на третата група се оние што ниту поучувале, ниту учеле и не претрпеле или не извршиле ништо во духот на нивните гнасни обичаи. Преминот од слушател во верник, односно од верник во совршен, бил проследен со соодветен обред, а се нарекувал второ или вистинско крштевање со посредство на Светиот Дух. Овој процес бил долготраен. Според Евтимиот Акмонија, воведувањето во еретичките догми траело од една до две години. Наспроти него, Евтимий Зигавен и Јован Зонара, осврнувајќи се на дејноста на попот Василий, главниот протагонист на богомилите во 11-тиот и 12-тиот век, истакнуваат дека тој ги изучувал догмите цели 15 години. Најверојатно, покрај овој задолжителен период за едукација во духот на богомилството, претендентите за највисоката категорија совршени поминувале долго време на лично усовршување. Совршените богомили се придржувале кон радикалните форми на аскетизмот, манифестирани и преку постот, постојаната молитва и напуштање на семејствата и брачните заедници.
Начинот на исхрана кај богомилите подразбирал целосна абстиненција од продукти од животинско потекло, чие што настанување представува продукт на сексуален чин. Богомилите биле против конзумирањето месо, зашто сметале дека е творба на сатаната. Евтимий Зигавен ова го поврзува со негативниот став на богомилите кон Стариот Завет, особено кон Моисиевите заповеди, според кои било дозволено јадење месо и жртвување, што пак не одговарало на нивната пацифистичка доктрина. Имено, убиството за нив можело да значи убиство на некој близок предок, што е класично верување во реинкарнација. Во полемичното дело против босанските богомили, освен нејадењето месо, се споменува и нејадењето јајца. Совршените богомили биле вегетаријанци. Тие за време на ригорозните пости конзумирале само леби вода. Постојаната молитва била составен дел од животот на богомилите. Честопати нивните молитви имале и медитацијски карактер, така што тие не само насон, туку и најаве го гледаат отецот како старец со голема брада. Непосредно пред да станат совршени, богомилите морале да ги напуштат своите семејства. Оној што не ја напушта жена си, не може да постигне спасение. Како подкрепа на ваквото убедување, богомилите го посочувале делот од Евангелието по Матеј во кое се вели: и секој што остави куќа, или брат, или сестра, или татко, или мајка, или жена, или деца, или ниви, заради моето име, ќе наследи 100 пати повеќе и ќе добие вечен живот. Карактеристично е што кај богомилите жените имале исти права и должности како и мажите. Тие не само што имале можност да станат богомили, туку и проповедале. Тоа директно и во негативна конотација е споменато во номоканонот на Свети Сава, според кој жените ги поставуваат за учители на догмите на својот ерес, едноставно наредувајќи им да не бидат старешени само на обичните луѓе, туку да управуваат и со свештениците. Монасите владици Леонти и Климент од Кападокија во 1143 година биле обвинети за ерес токму поради фактот што поставувале жени за ѓакони, дозволувајќи им да проповедаат молитви, да ги читаат светите евангелија и да му служат на Климента. Меѓу другото се споменува и монахињата Ирина од Солун, кај која доаѓале голем број монаси од Светагора, обвинети за ерес. Значењето на оваа жена се состои во фактот што таа со своите проповеди придонела еретичките догми да навлесат во најсилното средиште на православието – Светагора. Меѓутоа се поставува прашањето, каков бил историскиот подем на богомилството? Како од едно учење создадено локално на просторот на југозападна Македонија, прераснало во религиско движење кое се расширило на Балканот и во Европа, продирајќи дури и во највисоките аристократски кругови во самата престолнина на Византија? Не постојат индиции дека и самиот цар Самуил бил приврзаник на богомилското движење, со оглед на неговата потврдена црковна активност, која резултирала со воздигнување на Преспа и Охридската архиепископија. Богомилите ја продолжиле дејноста и во новите услови настанати по ликвидирањето на Самуиловото царство во 1018 година и воспоставувањето на византиската власт. Тие се споменати и како учесници во антивизантиското востание во Македонија предводено од Петар Делјан. Во барските анали се наведува дека во востанието на Петар Делјан активно учествувале македонци и павликијани, кои што по неуспешниот исход на востанието пребегале на Сицилија. Нема сомнение дека под поимот павликијани треба да се имаат предвиди богомилите, кои паралелно со православното население дале свој придонес во востанието против византиската власт. Најголемиот подем на богомилството е забележан за време на владеењето на византиската династија Комнини во 80-тите години од 12-тиот век.
Византиската принцеза и писателка Ана Комнина во своето дело Алексијадата констатира дека славата на богомилството се распространила насекаде и злото како оган уништило многу души. Тоа значи дека богомилството почнало да продире и до самиот Константинопол. Главен протагонист на богомилите во тоа време бил попот Василий, за кого Ана Комнина вели дека имал 12 ученици кои ги нарекол апостоли. Византискиот император Алексий I Комнин ја согледал опасноста од богомилската ерес во самото срце на Византија. Поради тоа тој веднаш презел соодветни мерки против движењето. Императорот заповедал на дворот да бидат донесени некои од припадниците на богомилството, меѓу кои што бил и извесен Дивлатий, кој го издал името на попот Василий. Тој бил заробен, но и покрај измачувањата на кој бил подложен, останал доследен на своето верување и не се откажал од приврзаноста кон богомилството. Тој, истакнуваа на Комнина, бил непоколеблив, вистински богомил. Попот Василий бил осуден со горење на клада, а Ана Комнина запишала. Била ископана исклучително голема дупка, а големото количество дрва од високи и наредени дрвја налекувала на планина. Откако кладата била запалена, мноштво од луѓе започнале да се слеваат во арената на хиподромот и сите биле во исчекување што ќе се случи. На другата страна бил забиен крст и на несрекникот му бил даден избор, ако некако се уплаши од кладата и го промени мислењето, да отиде до крстот за да биде ослободен од огнот. Но тој останал нескршлив, бидејќи огнот не омекнал неговата железна воља, ниту пораките испратени од императорот го покориле. Пламенот го голтнал така, како да бил разгневен против него. Ниту се почувствувал мирис, ниту димот се променил, се појавила само една тенка струја на пареа во средината на пламенот. Така го завршил животот тогашниот главен водач на богомилите, попот Василий, кој ја демонстрирал својата доследност и непоколебливост во верувањето, како вистински совршен богомил. Во првичната фаза од својата појава, богомилството се распространило само меѓу луѓе со низок социјален статус, додека во втората половина на 12-тиот век, тоа веќе ги опфаќало сите слоеви на општеството. Богомилството продолжило и за времето на византискиот император Мануил I Комнин. За широките размери сведочат и податоците содржани во житието на Свети Иларион Мегленски, имено по преземањето на функцијата епископ, Свети Иларион дознал дека мноштво манихејци, ермени и богомили подготвуваат разни буни и лукавства против него и брзаат правите по срце да ги турнат во мрак, одвраќајки го и грабејки го православното стадо како некои диви зверови. Во колкава мера било застапено богомилството говори и фактот што и самиот византиски император Мануил Комнин за малку не одстапи од нашата благочестива вера, ако не беше подкрепен и утврден со догматските поуки од блажениот Иларион. Откако го надминал искушението и се вратил кон православната вера, Мануил Комнин наредил да се очисти од стадото целата богомилска ерес и тие што од срце им се покоруваат на благочестивите догмати, да ги прима и да ги вбројува во избраното стадо, а оние што не се покоруваат и остануваат во својата нечестива и одвратна ерес, да ги тера негде далеко од стадото на православните. Почнувајќи од 12-тиот век, богомилското учење започнало да се шири во соседните балкански земји и во земјите на Западна Европа. Соочен со опасноста од распространувањето на богомилската ерес, српскиот владетел Стефан Немања свикал собор на кој еретиците биле осудени на прогонства, конфискација на имотот и физичко ликвидирање. Следбениците на богомилството во Босна, познати како патарени, на овие простори се појавиле за време на владењето на банот Кулин, кој вовел повеќе од 10.000 христијани во оваа ерес. Во периодот на 13-тиот век, Македонија се соочувала со постојана промена на власта, што секако придонело за поинертното делување на богомилите. Во прилог на тоа говорат и скромните изворни податоци од охридскиот архиепископ Димитрий Хоматијан, кој во едно од своите писма се осврнал на еретиците, кои го отфрлиле месото и виното.
На 16 април 1346 година во Скопје, Стефан Душан во присуство на Српскиот патриарх, Охридскиот архиепископ и Трновскиот патриарх се прогласил за цар. Душан се погрижил во законикот составен во 1349 година да го санкционира делувањето на богомилите, внесувајќи одредби за казнување на оние кои биле приклонети кон богомилското движење, односно како што стои во законикот за секој изговорен бабунски збор. Богомилското дејствување во овој период било особено изразено во Јужна Македонија, во околината на градот Солон и на Светагора. Во житието на Теодосиј Трновски се споменува Ирина од Солон, која откако внимателно ја изучила целата лоша масилијанска ерес, тајно им ја проповедала на сите оние што оделе кај неа да вршат гнасни дела. Со своите проповеди пред монасите, монахињата Ирина придонела за пренесување на еретичките догми во монашките средини на Светагора. Процесот на изумирање на богомилството во принцип се поврзува со турските освојувања во Македонија и на Балканот, што предизвикало исчезнување на богомилството од историската сцена. Богомилството со своите препознатливи изразни форми се одразило и во духовната култура на Македонија, идентификувано преку оригиналните книжевни творби. Тајната книга, Видение на Исаја и Катарскиот требник, апокрифите книга за Енох, Откровение на Варух, Прение на Антихристот со Христос, Детството на Исус, Разумник, Тиверијатско море, како и преку Народното творештво. Тајната книга, позната уште како и Јованово или Лажно Евангелие, е едно од најзначајните дела на апокрифната книжевност. Таа е сочувана во две латински верзии, и тоа од 12-тиот и од 14-тиот век. Во тајната книга всушност се воведува еден нов пристап кон пишаното слово во средовековната книжевност, при што канонските мотиви подлежат на филозофска оцена и на дополнителна литературна обработка. Тајната книга била во употреба и меѓу катарите во Северна Италија и Јужна Франција, што говори во прилог на известна културна соработка помеѓу источните и западните дуалисти. Голем дел од богомилските идеи преку апокрифите биле инфилтрирани и во народните приказни, особено во оние со дуалистички карактер. Македонскиот фолклор изобилува со приказни, особено кога станува збор за вечниот антагонизам меѓу доброто и злото, понатаму мотиви од богомилските обреди, како и циклусот народни умотворби посветени на Адам и Ева и нивното протерување од рајот, како и спротивставеноста помеѓу доброто и злото преку ликовите на Господ и ѓаволот. Е, тоа е придонесот на Македонија, како земја во која што започнало богомилството.